На вториот ден од неговиот мандат беше во Новаци на средба со земјоделците за пченицата. Сега кога дојде на манифестацијата Фестивал на жетвата, го прашавме министерот за цената на пченицата. Тој подсетува дека факултетот излезе со една производна цена, мелничарите со цена која ја понудија согласно класите 10, 11, 12 денари, а на терен е инспекторатот кој го следи процесот. Гледаме дека има откуп согласно квалитетот, во некои делови се плаки по 12, некаде 11, најголем дел можам да кажам е 10, меѓутоа она што сакам да го потенцирам повторпат е дека го следиме процесот на жетвата. Штом ќе биде прикрајли, ќе заврши самата жетва, со сондажата кој што ќе направиме, ќе одлучиме дали ќе треба да интервенираме дополнително. Она што сакам да го повторам, а тоа е дека ние никогаш нема да ги оставиме земјоделците да бидат сами. Едноставно, со гледување на ситуацијата, ќе влеземе во одреден момент да треба да стимулираме. Го прашавме Трипуновски дали е згрешена работата некаде или не. Иако според мене треба овој процес да се договара уште во време на сејдба, едноставно да се намалат импутите во производство, да се договорат земјоделците, да се спрема целиот концепт од набавка на пченица за стоковите резерви од домашното производство, од моментот на контрола што влегува во Република Македонија, понатаму на почетокот на годината како стоковите резерви треба се празнат да бидат празни во тек на жетва. Значи тоа се склоп на активности кои што ќе резултира со задоволни земјоделци во текот на жетвата. Тој вели дека тие дојдоа на власт на последниот чекор од овој процес, а тоа е самата жетва. Вели дека нивниот план и резултат од нивното работење ќе го почувствуваат земјоделците веќе од наредната жетва. Затоа што практично ние уште сега работиме како до идната година да немаме вакви ситуации кои што ги затекнавме сега. Производителите на пченица неколку пати кажаа дека ќе настојуваат државата да реагира, да ја покрие разликата од откупната до реалната цена на лебното зрно.